Добро вечер, Гевгелия! Добро вечер, драги гевгеличани! Добро вечер, ВМРО ДПМН! Добро вечер за коалицијата за подобра Македонија, најмокната и победничка коалиција во Македонија. Драги пријатели, остануваат само уште неколку дена и мигот на одлучување од кој ќе зависи по кој пат Македонија ќе тргне. Дали ќе продолжи слободното паѓање или тоа ќе биде сопрено и ќе почне новата ера во Македонија. Се приближува 15 октомври. Вие добро знаете дека ова не се обични локални избори. Вашата одлука е многу важна. Тоа не е само уште една обична одлука. Ние не гласаме само за нашите градоначалници, за нашите градови. Туку сите ние заедно ќе одлучиме каква ќе биде Македонија после 15 октомври. Вашата одлука е конечна. Вие го имате последниот збор. Ова е ваш град. Тоа е ваша одлука. Ова е наша држава и на никој друг. Запомнете дека само граѓаните на Македонија, вие, само вие, одлучувате за заедничката иднина. Заеднината на нашите градови и заеднината на нашата држава. Ние ја добиваме нашата мок и сила од Македонија и народот на оваа земја. Нашата сила произлегува од нашата љубов кон нашиот народ и нашата љубов кон нашата земја. Ја сакаме нашата земја со целиот наш народ, сите градови, сета радост, ентузијазам и возбуда. Нашата љубов е заедничка со нашиот народ и со нашата земја. Ние сме партија на граѓаните на Македонија и ние сме гаранција за силна Македонија. Во изминатиот период од, речиси, 5 месеци, видовме катастрофална економска политика од новата власт. Имаме преполовени капитални инвестиции од буџетот. Во првите 5 месеци од годината, во просек секој месец по 25 милиони евра инвестиции од буџетот, во вторите 5 по 14. Имаме индустрија која оди надоле, градежништво кое тоне, странски инвеститори кои планираат да си заминат, а нови нема. Извозот кој опаѓа, девизни резерви кои секој ден се топат. Просечни плати кои наместо да растат, опаѓаат, а беше ветувано раст на просечната плата на 500 евра за секој граѓанин. Пензии чие зголемување е укинато. Субвенции за земјоделци кои не само што не се зголемуваат, туку најавија дека за оние што следната година нема да имаат поголем принос, ќе ги изгубат субвенциите. Ова е сликата за денес. Сиромаштија која расте, а граѓаните ја губат сигурноста. Афери кои се случуваат на дневна основа, тендери кои си ги делат на луѓето од власта, ветуваат воздух и живот, ама така абстрактно, несуштински, како ветер и магла, колата тргна надоле. Ова допира и влијае на сите граѓани. Ова се однесува на судбината на секој од вас. Се работи за нашата држава. Сакам да ви се обратам и на вас, но сакам пред се во оваа прилика да се обратам и на моите сограѓани, на оние кои гласаат за СДСМ. Дојдете и придружите ни се. Придружите ни се на нашите напори да се обединиме за да направиме посилна Македонија.
Лицето кое е председател на СДСМ не вреди. Заслужувате по-добро. Вие заслужувате по-добро. Затоа што овој човек не е загрижен за намалување на невработеност. Тој не е загрижен за развојот и напредокот на вашите градови и општини. Тој не е загрижен за обезбедување на среќата и спокојството на вашите семејства. Погледнете дека тој не е загрижен за земјоделците, за работниците, за невработените. Тој ги нема сите во својата агенда. Тој нема љубов кон знамето и кон татковината. Ова првенствено се должи на неговата единствена агенда, која се вели, се вика Груевски. Тој за мене зборува 24 часа на ден. Зошто? Затоа што, мои пријатели, тој многу добро знае дека нема капацитет и способност да преземе одговорност за она што треба да го направи и да го надгради она што досега ние сме го направили. Тој нема храброст да ги реализира сите решенија и проекти што ги замислуваме за нашата земја. Тој воопшто не може да ја оствари визијата и со ништата што ги подготвуваме за Македонија. Дури со ништата на овој човек не можат да не стигнат. Дури неговите соништа се зад она што реално го нудиме. Едноставно, тоа е празен. Неговиот капацитет, неговата визија, не се доволни да го направат она што можеме ние да го направиме. Не може да ја сокријат вистината, нивната неспособност, недостатокот на визија, недостатокот на соништа, реалните проекти и работата. Сега ве повикувам сите мои граѓани на акција. Да му ја дадеме на овој човек лекцијата што ја заслужува. Овие избори се можност за тоа. Изгледа нема да има лице и храброст за да научи. Но ајде ние да го научиме. Погледнете го, тој парадира секојдневно. Го гледате неговото вистинско лице, кое повремено го менува како што ги менува маските на маскембалот во неговиот град. Тој е празен човек. Празен човек. Тој не може да постигне ништо, но тој заслужува добра лекција. Дали сте подготвени да му одржиме лекција на овој човек? Дали сте подготвени да ги научите на лекција оние кои се неспособни со празни зборови и даваат лажни ветувања? Да чујам. Благодарам. Драги пријатели, многу добро го знаете нашиот слоган. Секогаш работа, секогаш Македонија. Затоа што ние знаеме како да обезбедиме работа. Ги знаеме општините. Знаеме како да создадеме урбани средини. Ние знаеме како да им служиме на луѓето. Другите немаат идеја за сето тоа. Ние обезбедуваме работа. Тие обезбедуваат празни зборови. Ние испорачуваме резултати. Тие даваат магла. Се стремевме кон раст и развој за нашата земја. Се стремевме да реализираме проекти и услуги и да ја заштитиме нашата земја. Што и да прават? Да фрлаат као на нас. Да измислуваат лаги за нас и да генерираат празни зборови. Ќе продолжиме да создаваме проекти и да работиме за нашите сограѓани. Затоа што нашата агенда сте вие, народот на Македонија. Ја имаме само Македонија во нашата агенда. Сега научете ги на таква лекција, која што ќе одекнува ни цела Македонија. Сега научете ги на таква лекција што секој ќе може да ја види моќта на Македонија. Ви се обраќам вам,
moji braće i sestri, da li ste podgotveni da si ja vratite Makedonija? Da li ste podgotveni da ja vratite i dninata na vašite deca? Da li ste ramo do ramo so nas? Политиката на ВМРО произлегува од проекти и од решенија. Решенијата и проектите ја формираат нашата политика. Ние ја нудиме новата ера. Новата ера која нема да има неасфалтирана и неосветлена улица. Новата ера каде имаме парк во секое мало. Новата ера на 150.000 нови работни места во Македонија за наредната декада. И намалување на невработеноста под 10%. Кога можевме да ја намалиме невработеноста од речиси 40, на околу 22.5%, ќе можеме да ја намалиме и на под 10%. Кога во минатата декада можевме вработеноста да ја зголемиме од 560.000 на 733.000 вработени, или поточно да ја зголемиме за 173.000 нови работни места, ќе можеме во наредната декада да отвориме најмалку 150.000 нови работни места. Нова ера на двојно намалена невработеност кај младите и поголеми можности за стекнување со собствен дом. Нова ера на 2,5 пати повисок приход по жител. Повисок приход по жител просечно, односно од 5 на 12.000 долари. Тоа значи 2,5 пати побогати граѓани, но и 2,5 пати повеќе пари во државата за капитални проекти, за нови патишта, за нови водоводи, болници, канализацијски мрежи, нови училишта, улици, паркови. Нова ера за најниски даноци, поголеми плати, повисоки пензии и субвенции. Нова ера на големи вложувања во екологијата, во животната средина, во почист воздух, почва и вода. Нова ера во која секоја општина во државата, вклучително и Евгелија, учениците од прво до пето одделение ќе имаат бесплатен здрав оброк на училиште. Придобивките се повеќе кратни. Децата добиваат секојдневно здрава храна, подготвена од нутриционисти, значено за нивното здравје и создавање на добри навики за користење на производи кои се корисни за нивниот развој. Но и ќе се оствари заштеда кај родителите. Директно се помага домашниот буџет на секое младо семејство, а родителите имаат заштеда од околу 600 денари месечно за едно дете или за една цела учебна година 5400 денари. Ако имаат две деца во школска возраст, сумата е дупла и така натаму. Драги пријатели, денеска промовираме уште два нови проекти. Вчера го промовиравме овој проект со бесплатниот оброк во училиште од прво до пето одделение, со напори до крајот на мандатот да го доведеме и до девето одделение. Денеска промовираме уште два нови проекти. Првиот се вика стекнување на собствен дом. Овој проект е значаен посебно за младите семејства кои сакаат да се стекнат со собствен дом. Со овој проект ќе овозможиме семејства кои немаат собствен дом да можат да дојдат до собствен дом со многу пониски трошоци. Проектот ќе офати обезбедување на локации и земиште за изградба на нови куќи од страна на општината. Земиштето ќе биде поделено на парцели и понудено на купување на аукција по симболична почетна цена од само 1 евро по квадратен метар. Општината ќе ги укине или намали трошоците за граѓаните за комунали на следниот начин. Семејствата со приход до една просечна плата во Македонија, во моментот тоа е 20.670 денари месечно.
100% или целосно освободување од комунали. За оваа категорија на граѓани и земјишто ќе биде дадено бесплатно. Значи, за оние што имаат приход во семејството до една просечна плата, бесплатно земјиште да изградат своја куќа и целосно освободување од комунали. Оние семејства со приход од една до две просечни нето плати или до 45.340 денари месечно, освободување од комунали 75%. Семејства со приход меѓу 2 и 3 просечни плати, значи до 68.000 денари, освободување од комунали до 50%. Семејства со приход од 3 до 5 просечни нето плати или до 113.350 денари месечно, освободување од комунали 25%. Општината ќе има обврска од собствени средства да им обезбеди патна и комунална инфраструктура на граѓаните за овие локации. Втората компонента на овој проект се однесува на надградба на постоечките куќи. Предвидуваме освободувањето или намалувањето на комунали да може да се користи и во овој случај. Доколку некое семејство сака да изврши надградба на кат на постоечка куќа, процентите на намалување на комуналиите се идентични како и при изградба на нова куќа кој што сега ги соопштив. Тоа е првиот проект за оние кои немаат собствен дом и она што граѓаните, односно она што општините каде ќе на власт ќе ВМРО ДПМН ќе можат да им го пружат и да им помогнат. Вториот проект кој го објавуваме денес е отпис на долгови за социјално загрозени семејства. Во сите општини во кои ќе победат градоначалници на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, ќе извршиме еднократен отпис на достасани долгови за вода и ѓубретарина заклучно со 30 септември 2017 за граѓани од социјално загрозени семејства и тоа приматели на социјална и постојана парична помош, тоа се околу 35.000 лица, семејства кои што се приматели на посебен додаток, односно имаат лица со пречки во развојот, тоа се околу 8.000 лица, и семејства кои што се во потешка материјална состојба, односно имаат приходи помали од просечната плата во Македонија. Овој проект произлезе од нашите средби, што ги имавме со лицата од социјално загрозени семејства и честите барања за освободување од плаќање на сметките за вода и комунали. Со оваа мерка ќе се избегнат и утужувањата и трошоците за извршители за сите лица и семејства офатени со овој проект. Отписот на долгови за вода и комунали ќе биде донесен како мерка на првата седница на новиот совет на општините и ќе стапи во сила веднаш, односно во ноември 2017 година. Ете, тоа е во МРО ДПМН. Постојано нови идеи како да им се помогне на луѓето. Почитувани пријатели, бидете сигурни. Владата е во голема паника. Тие се во паника затоа што вие забележувате дека овие луѓе не можат да постигнат ништо во текот на своето владење. Мисля или се надева дека не можете тоа да го видите и да го разберете. Но не само што останува забележано, туку и се чувствува со секој изминат ден. Намалени плати, пензии кои не растат, зголемени трошоци за живот. Овие луѓе од власта се неспособни. Тие едноставно се неспособни. Тие се практиканти без искуство и без капацитет. Тие не знаат економија, не знаат инвестиции, не знаат работа во локална самоуправа. Тие се толку вознемирени и немаат конкретна идеја и план што да направат во врска со тоа. Тие оставија се друго настрана и само фрлаат као врзмене. Тие велат,
ние самите не можеме да сториме ништо, барем да го деградираме Груевски и да го обезхрабриме ВМРО. Не го трошете вашето време. Ова нема никаква смисла. Ние сме горд глас на оваа нација и на овој народ. Ние сме независен глас на Македонија и на сите граѓани во неа. Ние сме Македонија. Нашето разбирање на работите е дека луѓето се на право место. Нашата цел е да го зголемиме квалитетот на животот и животниот стандард на сите граѓани. Колку и да тврдиме дека сакаме победа на локалните избори, ние пред се сакаме да ги освоиме срцата на луѓето. Сакаме да ги допреме нивните животи, да помогнеме. Ние не ја поделивме или класифициравме Македонија како исток или запад, север или југ, додека ги реализиравме нашите проекти и услуги. Работевме за да се осигураме дека секој граѓанин добива добра услуга, добри проекти и решенија за своето место. Нашата цел е да обезбедиме решенија за секој граѓанин, за нашата држава, за да ги достигне стандардите на граѓаните од развиените земји во светот. Нашите деца да добијат подобро образование, за нашите млади да имаат повисоки плати и повеќе работни места, за нашите работници да имаат повеќе приходи, за нашите пензионери да добијат повисоки пензии, подобри социјални и здравствени услуги. Ние не бараме само победа на престојните избори. Ние размислуваме, ние им даваме приоритет на утрешните генерации. Ние размислуваме 10 години нанапред. Размислуваме 20 години нанапред. Имаме соништа, имаме визија, имаме храброст, љубов и вера. Ја имаме новата ера за Македонија. Тоа е нашата главна разлика и квалитет од другите. Драги пријатели, уште еднаш да се подсетиме каде бевме и каде сме сега, за да бидеме сигурни на каде одиме. Нашата најважна цел во изминатиот период беше намалување на невработеноста и отворање на нови работни места. Невработеноста во општина Гевгелија во 2006 година изнесуваше 3032 невработени лица. А кон крајот на 2016 година оваа бројка изнесува 1130 и истата се намалила за 62%. За 62% е намалена невработеноста во општина Гевгелија. Од околу 3000 на околу 1100 лица. Се изгради нова автобуска станица, со што Гевгелија доби нов транспортен центар, кој ги задоволи потребите за автобуски сообраќај. Изграден е нов градски пазар, многу убав. Франков ми пушти фотографии, бидејќи тој ден не стигнав да дојдам, на вистина еден од поубавите градски пазари. Инвестиравме 1.200.000 евра за изградба и реконструкција на локални патишта. Понов мост Богородица, патот за Ума во два дела, патот Негоци Серменин. Извршивме комплетна реконструкција на пругата Мировци-Смоквица во должина од 12 км. Завршено е осветлувањето на државниот пат Гевгелија граничен премин Богородица. Инвестиција вредна над 23 милиони денари. Се направи доуредување на западниот булевар Гевгелија. Изградивме фекална канализациона мрежа за населените места Прдици и Мрзенци во вредност од преку 540.000 евра. Исто така, изградени се канализацијски линии во село Моин и Давидово. Се направи атмосферска канализација на повеќе улици, од кои би спомнал на Кочорацин, на Серменинска, 7 ноември и други. Се направи одводен кадал за атмосферски води во Негорци. Се направи доизградба на одводниот канал Рауј, како и санација на дел од коритото на Сува река и на Мрзенска река.
Извршивме целосна реконструкција на психијатриската болница во Негоци во вкупна вредност од 14 милиони денари. Набавена е најсовремена медицинска опрема за општата болница во Гевгелија. Доделени са две возила за потребите на итната медицинска помош. Извршена е обнова на повеќе одделенија во општата болница. Се направи реконструкција, асфалтирање и изградба на атмосферската канализација на улицата Ѓорги Стамов, фекална канализација на улицата Гоце Делчев. Се направи водоводна линија, фекална и атмосферска канализациона линија на продолжениот дел од булеварот Гевгелија. Извршивме санација на оштетеното крило на мостот на Конска река. Се направи и асфалтирање и реконструкција на најоштетените улици во Богородица, асфалтирана и проширена е главната влезна улица во село Моин, асфалтирани се улиците 11 октомври, Ристо Јанев, Коле Неделковски, Иволова Рибар, Партизанска. И изградивме спортска сала во основното училиште Свети Климент Охридски, во Мировци. Изградивме повеќе наменско фудбалско игралиште, фитнес зона и два тениски терени во општина Гевгелија. Се изгради нова детска градинка во населеното место Богородица. Се изгради и автопатот, оној дел од кракот на автопатот кон Скопје, помеѓу Смоквица и Демиркапија. Тоа што него пуштаат, оставаме на нивната чест. Почитувани, се направија уште многу други работи. Продолжуваме да ја следиме нашата патека. Со ваша целосна подршка, со истата љубов и посветеност, како првиот ден, искрено верувам дека изборите на 15 октомври ќе завршат со најдобрите резултати за нашата Македонија. Нашиот народ ќе дојде до услугите кои што ги заслужува и нема да дозволи да биде избамен. Новата ера за Гевгелија носи многу проекти од програмата. Од програмата на сегашниот иден градоначалник Иван Франков и советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ. Со цел обезбедување на дополнителни количества квалитетна вода за пиење во регионалниот водовод, ветуваме до реализација и конечно завршување на започнатиот проект за изградба на новиот водоснабдителен систем во Гевгелија. Планираме уредување на рекреативно излетничкото место Динкјут. Ќе се изврши до изградба на 14 училници во средното училиште Јосиф Јосифовски. Потоа до изградба на 8 училници во основното училиште Владо Кантарџиев. Ќе се направи и замена на азбестен покрив во основното училиште Ристо Шуклев во Негорци. Се планира изградба на сала за ученички приредби и други манифестации во основното училиште Крсте Мисреков, како и кровна реконструкција на основното училиште Свети Климент Охридски во Мировци. Инфраструктурно ветуваме до изградба на западен булевар и негово поврзување со Моински пат, регулација на сува река со изградба на јужен булевар, потоа реконструкција на регионалниот пат Мировци-Удово, како и подобрување на сообраќајното поврзување на Давидово, Мировци и Милетково со автопатот. Планирана е изградба на времена депонија за отпад во Гевгелија до реализација на проектот за изградба на регионална санитарна депонија. Предвидена е изградба на канализациона мрежа во Милетково, во Смоквица, во Кованец, во Петрово, Ново Конско. Изградба на улици и тротоари во сите урбани блокови, каде што општината има донесено детален урбанистички план. Ветуваме и реконструкција на градскиот стадион и изнаоѓање на локација за изградба на уште едно ново фудбалско игралиште во Гевгелија. Планираме и изградба на повеќе наменско спортско игралиште до новиот пазар. Ветуваме реализација на проектот за изградба на градскиот плоштад во Гевгелија, како и изградба на рекреативни патеки покрај Вардар. Предвидуваме уредување и изградба на детски игралишта и забавни паркови на површините предвидени за таа намена, кои се наоѓаат
покрај колективните стамбени објекти. Исто така, во Мировци, на просторот околу старата полициска зграда, ќе се направи забавен парк. Планираме формирање на институција градски театар и создавање на театарска група. Планирана е реконструкција на внатрешноста на пионерскиот дом во Гевгелија. И продолжуваме со реконструкција на домовите во Моин, Петрово, Смоквица, Предици и Богородица. Почитувани, гаранција за сето ова, дека ќе се исполни, е Иван Франгов, човек кој добро го познавате и со кој сте на сигурно, проверено е. Човекот направи многу работи за Гевгелија. Со многу љубов и ентузијазам ќе продолжи да работи. Заедно со носителот на советничката листа Андон Сарамандов, се добитничка комбинација која ќе направи многу за општина Гевгелија. Се разбира, гаранција е и ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Партија и коалиција која ветуваат и реализираат. Драги пријатели, има само уште неколку денови кои престануваат до 15 октомври. Овие избори се многу важни за сите нас. Бидејќи луѓето од Македонија не само што ќе ги изберат своите градоначалници, Македонија исто така ќе одлучи за насока која треба да значи светла иднина. Ги повикувам сите граѓани од Гевгелија. Одете на избирачките места и гласајте. Гласајте за својата иднина. Гласајте за вашата држава. Немојте да мислите што може мојот еден глас да промени. Тоа е едно гласање. Тој еден глас е клучен. Невработеноста ќе се намали со тоа едно гласање. Вашите деца ќе добијат подобро образование со тоа едно гласање. Нашите градови ќе се развијат со тоа едно гласање. Топу со вашиот глас, со гласот на секој од вас. Иднината на Македонија, иднината на нашите деца, ќе се реши со тоа едно гласање. Затоа бидете сигурни дека треба да гласате. Одете на гласање со вашето семејство. Одете на гласање како да одите на прослава, како да одите на именден или на кукна слава, со радост и со гордост, со крената глава и со сигурност во себе. Затоа што сите ние ќе се разбудиме со посветло утро на 16 октомври. 15 октомври ќе биде денот на победата на Македонија. Денот на победата овде во Гевгелија. Ние ветуваме, ќе одиме заедно. Ние ќе растеме заедно, ќе бидеме посилни и ќе победиме заедно. Да живее Гевгелија! Да живее Македонија! Да сте живи и здрави! Да живее ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија! Да живее Европска Македонија!